16 години по риткума, новчани на 8 мај, денот кога се празнува споменот на Свети Марко, се собираат во местноста Марков бунар. Овде по видението на тројка Јаначкова бил ископан бунар и изградена чешма, а водата се верува дека е лековита. Се јави за Свети Марко, јас талкав 3 месеци. Ништо не е одеднаш. И прашував, што е тоа, кој е Свети Марко? Дали поси нешто такво? Имам се записи. И вика, Чедо, 5 метра да се копа. Ке го најдеш место. Ја се нацртав, затоа што секогаш кога нешто има, визија некоја, јас запишувам. И ми вели човекот со долга бела брада, сине, ти имаш добри информации, запиши ги, Чедо. И ми вика вака, тоа е света вода, Свети Марко тука ке излезе. И кога копаа бунар, од трите места излезе вода, од трите места. Река граѓани, млади и повозрастни со славски колач, свеќи и верба, доаѓаат на ова место со молитви упатени кон светецот, кој велат бил нивни закрилник. Годинашни кумови беа представниците од Националната установа Центар за култура Куманово, кој минатата година изработија документарен филм за Марков бунар, кој подоцна беше наградуван на повеќе филмски фестивали. Тројка Јаначкова, според незиното кажување, пред неполни 2 децени имала сновидение дека треба да побара Божи храм посветен на Свети Јован Крстител, пошто започнале незините патешествија со служба кон Бога по манастирите. Тројче ми се јави еден ден, вика, не знам што да правам, вика, сањав една црква во која има школо. И се наоѓа, вика, на брдо и течат, вика, некои води. И така одеше во Штип. Со детето, малечко, со автобус, пешки, манастир, свет, како се викаше? Да, Света Недела, да. Одеше во Штип, се малтретираше, многу животниот пат и беше многу трнев. Светиот апостол и евангелист Марко е еден од четворицата евангелисти, автори на Новиот Завет од Светото Писмо. Празнувањето на неговиот спомен во Марков бунар годинава за прв пат протече без благослов и присуство од свештените лица. Едина света вода која е света вода, која лечи тело и душу. Нема ништо поеко од света вода. И да е обична вода, и да владика не признава мене, јас сум горда македонка за ова света вода. Свети Марко, нека тука биде со нас, нека не чува, нека не заштитува, нека дава љубов, нека дава слога, нека дава мир, нека дава спокојство.